Во пресрет на предстојниот меѓународен фестивал на хумор и сатира, Домот на културата Тошо Арсов деновиве го распиша меѓународниот конкурс за карикатура, кој во изминативе години се покажа како магнет за карикатуристите од цел свет. Темата годинава е насловена на пуст остров, со што им се дава простор на карикатуристите да ја отворат својата имагинација и да творат беспрекорни дела. Согласно критериумите од огласот, еден ист автор може да достави три различни карикатури на истата тема во А3 и А4 формат. Минатата година пристигнаа преку 500 карикатури од речиси сите континенти. Очекувањата на организаторот се дека и оваа година се продолжува со истото темпо. За најдобрите три дела одлучува жири од познати афористичари и карикатуристи во регионот. Делата треба да се испратат најдоцна до 22 септември, а наградите се парични и се во висина од 300, 200 и 100 евра. Ќе бидат врачени на отварањето на фестивалот, кој годинава ќе се одржи од 3 до 7 октомври. Организаторот и годинава најавува звучни имиња, интересни комедии и секако промоција на нови дела.